Ово што ви кажете да су нас признали Македонци, они су у ствари сами себе помогли на тај начин. Не може да буде стабилна една Македонија ако не признае Косово и не признае Албанија. Тоа е исклучива ствар. Значи, Македонци су тоа сфатили. Сакате да ме убедите дека Македонија не треба да се грижи од одредени косовски апетити? Македонија нема шта да се бои од апетита. Па, господине Демач, искуството не учи дека 2001 година она беше помагана со оружје од Косово, дека сите тие парамилитантни структури доаѓаа од Косово преку Шарпланина. Вие бевте политички претставник на УЧК, вие точно знаете со кое оружје располагате, со колку сили располагате, кој ве финансира, кој ве помага. Тоа вас ви е многу јасно. Нама су дошли Албанци из Македонија, па су нама помогли кад смо имали посла со Србијом. Ми смо били должни да и помогнемо. И ако дође у опасност, и ако опет у Македонији буде велико македонски шовинизам, опет диго главу, опет ћемо помоћи. То треба да рачунате с тим. То нема два. Нема двојбе од тога. Значи, тогаш вие постојано... Само можемо да живимо као пријатели, рамноправни. Значи, господине Демачи, вие доброто никогаш не го памтите, постојано го заборавате. 99-та ви помогнавме, 2001-ва ни направивте конфликт во Македонија. Ве признавме сега, нарушувајќи ги односите со Србија, вие повторно со оружје би ги браниле Албанците во Македонија. Тоа ли е добрососедски односи? Ако сте ви нас прифатили и помогли, ми смо вас 10 пута више помогли.